Ajde da, rekao smo sušnost, neka od site ovije toksini su, neli, naređeni su jedan zbor site takve opasnosti koji go zagrozuvaču već kod ozdravija. Rekao smo neka prvo ke progovorimo za chemtrail site, taka naređeni popularni ili himijski tragivo na nebo. Da. Da, to je jedan nov fenomen koji je mnogo zagrožuvački. Nije porano, imavme normalni oblaci, kako se vika, pahuljasti oblaci. Da. Taka. Međutim, deneska više ne postoji takvo nešto. Znači, deneska gledame deka nebo to, ne znajme deka avioni koga pominuvat, toj trag koji se narekuva contrail, znači to je običan trag od avion koji ne stanova posle nekoliko sekundi ili ne znam 20 sekundi ili tako nešto. Međutim, danas kad gledame deka nebo to je prošarano sa nekakvi tragovi beli koji ne stanovat, deke se širat i se formirat ti takozvani mrtvi oblaci ili cirusi koji pravat nekoja izmaglica na nebo to i potoa se spuštat na zemlja, pađat kako čestički. Razno razni instituti po Evropa i po Amerika koji istražuvale, znači koji su birale tije, da kažem, čestički, naođat tuka teški metali, naođat stroncijum, mangan i razno razni drugi teški metali koji se kancerogeni znajeme, naođat beli crveni krvni zrnca. Da, to je bi veše frapantno koga pročitav nekada. Razne razni otrovi, toksini i taka nataka. Znači, jedna toksična bomba. I obično znajeme da kad posle zaprašuvanja imame svrbenje, ugrlo to očite, svega se pojavuva i nova bolest Morgellons koja posle češanje se pojavuva ranička, od raničke izleguvat nekakvi niti, kako se vika to, ne znam. Niški. Da. Mnogo zagrižuvačke. Međutim, ono što najmnogo ostavilo pečetok na tije istražuvanja je ogromna količina, 60 pati pogolema količina ne aluminijum vo tije čestički, nego normalno. Nego što je dozvoleno. Tak. I tuka se povrzuva, postoji jedna tajna vrska pomeđu chemtrailsi i GMO. Zato što GMO semenja, znači genetski modificirani semenja, se otporni na aluminijum. I tako postoji ta, znači, tajna vrska, može bi ima verovatno ušte mnogo druge, međutim, postoji jedna tajna vrska pomeđu tije chemtrailsi i genetski modificirana hrana. Site drugi rastenija, drvja, umirat, zato što da, ne uspjevatna, da, počela osva novija genetski modificiranita. Da ne može čoveka da ne sje napravi logikata vo glavan, ili deka praktično to zaprašuvanje ili tije tragovi koji završuvat na zemljata za koji nikoj ne znajeme ništo se ništo značat, nikoj gi pratil tije avioni da prskat so nešto i što je to, a so što se prska. Sušnost je prva faza za ono što sliduva posle, deka na ta zemlja isprskanata ke mora da se zasaduva samo takvo seme, zašto se koje obično normalno seme bi ne bi uspjelo, bi izginalo. Srbija beše mnogo čist slučaj da se postirat na YouTube sekoje utro od različni luge što uspjeli da si go snimat sa svojite mobilni telefoni. Меѓутоа во Македонија пак е сега многу популарна ова со генетски модифицираната храна. Мислам популарна во смисла на еве ваква една акција од луѓе кои што на вистина не сакаат Македонија да стане земја од тој тип, хибридна. Апсолутно. Апсолутно. Македонија ги има сите можни услови да биде земја на органска храна. Да. Ние имаме... Постојано го потенцираме и го повторуваме тоа од ова студија. Да. Така да, ние всушност тоа без дискусија тоа мора да работиме на тоа и мора да го направиме на тоа. Значи, земја, веќе имаме некои проекти, веќе има луѓе кои се ангажираат, кои даваат своји ниви, значи, само да се започне. Значи, ние вака како пријатели, ќе си засадиме, ќе одиме, некогаш јас, вашето ќе го
prekopam, nekoga švijemo, eto, i kisima me organska hrana, tu kao okolo svi te gradovi ki se organizirame. Međutim, semenja, subirame organskih semenja, nema da dozvolime genetski modificirana hrana. Da se provlače hrana, bilo kako tako. Znači, to sme se dogovorile site. Da. To je na vistina za pozdravljanje. Evo, sad kam uštirnaš da ja iskoristim prilikava i do gledačita što ne gleda da ukažem na faktor da ka postojat na vistina sve pobrojni grupi od takvi ljudje koji što se osvestila što znači genetski modificirana hrana i što znači možnost ova Makedonija da se ima zdrava prirodna hrana. I durima grupi za razmeni na seminja, celite bivši jugoslovenski prostori, balkanskite prostori. I ova što go govorite, mi se čini deka se поголем бројот на оние што си бараат некаква нивичка земничка во околина на Скопје точно заради овие причини. Тоа укажува на фактот дека се повеќе луѓе го имаат тоа освестување што ни се случува и што треба да се прави. Точно. Мислијава е само во прилог на тоа. Да, да кажеме зошто е тоа толку важно. Значи, зошто генетски модифицирана храна не сме да влезе тука? Да, повелете. Пред се, генетски, значи, кога зборуваме за хербициди, хербицид е нешто, овој, пардон, пестициди? Не, мислев на кога се мешаат две сорти на хибрид. Хибрид. Да. Значи, хибрид е нешто што настанува кога ќе помешаме, например, слива со слива. Или, значи, една врста со една врста, само овој, да, една иста билка, само две различни врсти, за да добиеме поголем природ. Значи, тука во природа постои... Тоа се вика калемење. Калемење и така. Така, значи, постои можност и у природа да настане тој процес. И што може да настане у природа? Тога што го ставаме на мира. Меѓутоа, генетски модифицирана храна значи зимање ген од растение и ген од животно. И мешање на два гени, што воопшто не е возможно у природа да настане, така тоа е антиприродно, противприродно и не смее да се внесе во организмот, затоа што се вмешува во нашата генетика и ја уништува потполно. Значи, кога, например, патлиџан, како е добиен патлиџан кој има дебела корка и кој може да остане на ладно, значи може да преку зима да се гаи. Така што се зима ген од риба од северни морења и се меша со ген од патлиџан. И тогаш се добива таков патлиџан. Меѓутоа, значи тој ген од риба ние го зимаме, значи тој се вградува во нашето тело. Или, например, со бубашваба често, значи да биде отпор на некоја растение, зимаат ген од бубашваба. Например, познато е дека во генетски модифициран ориз имаме ген од човек. Значи, тука веќе имаме канибализам, значи застрашувачки работи. Потоа, проблем со генетски модифицирана храна е исто дека растенија, може да го прикажете краток филм исто на Джефри Смит, кој исто ова ќе го објасни, дека сушност растенија, генетски модифицирани растенија имат вграден пестицид во себе. For the food we eat, there's two main categories. The herbicide tolerant crops, we can spray them with herbicide and not kill them, or the pesticide producing crops that produce their own toxic insecticide that if a bug bites those plants, it breaks open the stomach and kills them. Кога некој инсект ќе дојде и ќе го изеде тоа зрното, тој ќе има крварење во желудник и ќе угине. Исто така и ние имаме желудник. Значи, и ние кога јадеме, ние јадеме поголема количина на храна и ни треба малце повеќе време некако на инсект, меѓутоа и ние исто така имаме проблеми со желудник. Следниот проблем со генетски модифицирана храна е застрашувачки. Имаме многу експерименти изведени сега во Франција, најнови експеримент со професор Серелини, имаме експерименти во Лондон, имаме во званична лабораторија, имаме експеримент изведен во Москва, во Академија на науки, професор Алексей Суров направи во Русија експеримент со хамстери, со глувци. И со генетски модифицирана храна првата генерација
Беа, не знам, внатрешни органи проблематични, не се развивале. Втората генерација веќе проблематично здравје и стерилни. Значи, трета генерација не постоја. Не постои. Што значи дека доколку ние јадеме генетски модифицирана храна, нашите внуци ќе бидат стерилни. Значи, лозата завршува тука некаде лозата за генерација или две. Лозата завршува трета генерација. Да. Што значи, ние тука зборуваме и други експерименти покажуваат исти резултати. Значи, се затвараат очи пред тие званични експерименти на званични установи и понатака се оди со таа генетски модифицирана храна, која всушност што значи? Контрола. Зошто се пропагира тоа? Затоа што исто така се нарекува и семе на зависноста. Зошто? Затоа што тоа семе се има вграден ген, се вика ген терминатор. Затоа што вие сега ќе земете пченка и ќе посадите. Следната година сакате да земете од вашето семе и да посадите, не може. Затоа што тоа семе е стерилно. Не можете да го посадите. Ја, морате повторно да купите од истото семе, така? Од истиот продавач за следната. А тоа што значи? Тоа значи дилер, наркоман и дилер. И сега некој ќе ни дилува, ако ние не сакам, не сме добри, например, тогаш нема семе. И луѓе ќе умираат од глад. Значи, се вика семе на зависноста, затоа што и тоа е главната причина зашто се бутка такво нешто, значи контрола. Така. И толку многу не се разговара за овие нешта, а се толку многу важни и суштински, да, знаете, ми се наметнува прашањето, ако е толку важно, а ако не се говори, нели, сигурно има некоја причина зашто е тоа така. Да, јас обично не навлегувам во подлабоко во тоа, меѓутоа ово што го кажавме за генетски модифицирана храна е сосема доволно. Ова се факти, јас ништо не кажувам од глава, ништо не измислувам. Значи, ова се факти од професор Сералин од Франција, доктор Алексеј Суров во Академија на науки во Русија, и така натака во Лондон, и овој ги имам и на предавање ги покажувам сите тие истражувања кои се направени, и само тие истражувања, доколку ги пратиме, тие експерименти, доволно е за еден просечно образован човек да разбере дека да види што е што. Дека генетски модифицирана храна, ние не смееме никако да дозволиме да влезе во нашава земја. Значи, рековме, тука очекуваме и поддршка и од граѓаните, бидејќи оваа иницијатива навистина ќе се бутка и понатаму, се додека има потреба. Така. А што повеќе луѓе учествуваат, тогаш е енергијата поголема, нели, да се спречат некои нешта. Да.